На 2 ноември во 11 часот сите заинтересирани граѓани може да бидат дел од отворените денови во Акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор. На корисниците на станови од ова претпријатие, но и на потенцијално заинтересираните, на располагање ќе им биде и генералниот директор Цветко Грозданов, велат оттаму. Додаваат дека ова е можност за запознавање со новитетите во делот на стамбената политика. Ќе се организира отворен ден за граѓаните на подружница Струмица. Како присутен на овој настан ќе биде генералниот директор за стопанисување со стамбен и деловен простор, господинот Цветко Грозданов, и од прва рака на овој начин граѓаните, односно корисниците на станови, ќе добијат информација за сите новитети, за сите законски одредби кои што се донесени оваа година и изминатата година, односно сите работи кои што се врзани со работењето на акционерското друштво. И затоа ги повикувам сите граѓани, односно корисници на станови преку акционерското друштво, но и овие кои што се потенцијални корисници на станови, кои што имаат поднесено барање до Комисијата за стамбени прашања, а сакаат да добијат одредена информација или имаат некое барање кое што треба да биде спроведено преку акционерското друштво, да повелат на 2.11 во 11 часот во просториите на акционерското друштво во подружница Струмица и да се информираат за сето она што ги засега. Од стамбеното ги повикуваат сите заинтересирани граѓани да бидат дел од отворениот ден, кој како настан се одржува повеќепати низ регионот. Таквите отворени денови изминатите неколку години ги организиравме во скоро сите општини кои што ги опфаќа подружница Струмица. Значи, имавме такви отворени денови во Струмица, во Гевгелија, во Валандово, во Радовиш, во Богданци и во континуитет ги организираме. Увидовме дека има ефект од самите отворени денови, бидејќи граѓаните масовно доаѓаат, масовно се информираат и на еден начин групно се информираат од сите стамбени згради кои што ги имаме во наша евиденција, бидејќи групно настапуваат со одредени прашања, барања, со одредени проблеми и на тој начин ги согледуваме, ги наоѓаме начините како да ги информираме и да ги решиме проблемите и на тој начин подетално се разгледуваат самите прашања и се решаваат самите прашања. Освен отворените денови, Маџаров вели дека одлично функционира и секојдневната комуникација во канцелариите во Струмица, но и во Валандово и во Гевгелија.